Младиот гостиварец Мухамед Алија гради европска истражувачка кариера во областа на физиката на ниски температури. Тој е докторант на Институтот за технологија на висок напон и електрични системи на енергија при Техничкиот универзитет во Брауншвајг, Германија. За неговиот успех говори и фактот што е дел од тимот на истражувачкиот центар Лаплас на престижниот француски универзитет Тулуз. Алија денес беше на прием кај градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари, кого го запозна со својата работа и научна дејност. Unë qëndroj në Сега сум трета година докторатура. Институтите во Германија и Франција каде што се едуцирам имаат искуство во областа на плазма физиката на ниски температури веќе 30 години. Освен истражувачката дејност, сакам да кажам дека ми причинува задоволство и кога можам моето знаење да го пренесам на нови студенти кои се интересираат за науката. Во оваа прилика би сакал да искажам благодарност за укажаната чест што сум денес во општина Гостивар. Нашата држава, а посебно Гостивар, има повеќе потреба од квалификувани стручњаци, како што е Мухамед. Затоа сметам дека треба да остане во родниот крај, откако ќе ги заврши студиите, за да даде придонес во земјава, рече градоначалникот. Ние сме многу горди како гостиварци кога слушаме за вакви луѓе дека постојат во научниот свет. Ние како општина се обидуваме да ги промовираме, за да тие бидат рол модел за нашите деца и младите луѓе. Пред неколку дена тука беше и Кимет Јусуфи, па и Илир Снопче и полно други луѓе кои што се амбасадори на општина Гостивар, заедно со спортистите. Нормално, нас не ни преостанува друго нешто освен да се гордееме и да навиваме за нив, тие да го промовираат нашиот град. Алија од градоначалникот Таравари доби плакета со символот на градот, саат кулата, како и вратоврска.